Јас верувам дека денеска овдека нема да има победници и победени, денеска сите ќе бидат победници, особено најмладите, бидејќи ова активност ќе им остане во траен спомен и верувам дека еден дел од овие македонски млади деца ќе утре ќе прераснат во врвни македонски спортисти кои што достојно ќе презентираат Република Македонија на меѓународната спортска сцена. Ова модерно време на живење кога родителите немаат доволно време за своите деца, верувам само дека преку вакви проекти и настани ќе можеме да им овозможиме преку дружбата и спортувањето да поминуваат повеќе време меѓу себе и секако да ги зајакнуваат семејните врски и вредности. Како родител гледам дека е ова многу добра манифестација ради дечињата и ради фамилијата, нормално е тоа. Децата се забавуваат, многу е интересно.